Философијата во почетокот на познанието ги опфаќала сите знаења. Човековото познание е сложен процес кој оди од посебното, случајното, кон општото и нужното. Насоката по која се движи човековото познание е од случајното кон нужното. Во напорите на познанието да го запознае светот, философијата се појавува нужно и тоа како во првите чекори што ги правил човекот во создавањето на вистинска слика на светот, така и кога посебните науки се повеќе се осамостојувале. Први философски учења во историјата на човештвото се појавиле во Кина, Индија, Персија и други земји на Стариот Исток. Сите учења имале долга историја и одредено значење за своето, па и за нашето време. Процесот на философијата објективно се развива. Философијата како процес кој објективно се развива, дава заокружен целосен поглед на светот и животот. Философската мисла, незините универзални теоретски, практични и утилитарни вредности не познаваат граници. Философијата ги поврзува душевните, сумствените дејства. Таа е жива нишка што ги врзува душевните сумствените дејства и создава целосен умствен систем со кој човекот слободно може да тргне во најразлични области на непознатото. Бескрајните и тајни светови во космосот, бескрајните предмети и појави од анорганската и најразличните видови варијетети од органската природа, бројните уметности, литератури, философии, со најразлични материјални, духовни, антрополошки содржини, го покажуваат единството на човековото сознание. Најразличните материјални, антрополошки и духовни содржини, потоа бескрајните предмети во анорганската и бројните варијетети од органската природа, како и уметностите, литературата, водат низ историјата, создавајќи врски за кои човекот не можел да предпостави дека се можни. Философската мисла преку многуте времења, народи и цивилизации носи историски поврзаност познание кое е блиско во сите своји појави.